Почитувани, интеграциите и прогресот се нераскинливо поврзани процеси. Не може да постои Македонија напредна, богата, просперитетна, ако не биде интегрирана. Затоа клучната моја заложба е Македонија да биде час поскоро полноправна членка и на НАТО и на Европската Унија. Во овие рамки, јас го гледам и решението за проблемот со иселувањето, кој е еден од најголемите проблеми кои оваа земја ги има. Знаете дека тој проблем постои одамна, дека има длабоки корења, но својот врв го достигна во време на 10-годишното владеење на фамилијата. Чесно е да се каже дека оној кој ветува брзо решавање на тој проблем, ги залажува граѓаните. Брзо и лесно решение за овој проблем не се можни, меѓутоа можно е да ги подотвориме портите на пошироките интеграции и на тој начин да овозможиме влез за инвестиции, отварање на нови работни места и прогрес на сите полиња. Само на таков начин, ако Македонија биде дел од модерниот и развиен свет, ние можеме да имаме шанса на младите овде, и не само на младите, да им понудиме овде да почнат свој живот, кариера, бизнис, свој личен и професионален развој, а не таквата шанса да ја бараат некаде низ белиот свет. Алтернативата на ова, значи прогрес преку интеграциите на државата, ја слушаме од нашите политички опоненти и според нив, сѐ што до сега е постигнато, особено во последниве година и пол до две, треба да се блокира, Македонија да се повлече од тие процеси и да продолжи изолирана да се развива. Тоа сакам да ве убедам дека не е возможно. Значи, само преку интеграции доаѓаме до прогрес, со изолација одиме во дополнително назадување. А толку многу луѓе, особено млади генерации, веќе ја напуштија оваа земја, чекајќи подобар живот.